Да, денеска е голем христијански празник, Ѓурѓовден. Така да се слави на многу места во околината на Прилеп, многу манастири го носат името Свети Ѓоргија. Тука сме Присад манастирот, исто така Беловодица, Селце има прослава, Дујне и на многу други населени места. Во оваа прилика му го честитам големиот христијански празник на сите православни христијани, му посакувам здравје, среќа, радост, успех, да се гледаме само за убави работи, да чуваме Македонија. И денес е навистина голем празник, затоа што имаме многу имендени во Прилеп и Прилепско. Оние кои го носат името, нека им е честито и за многу години. Па, секако помагаме доста на манастирите, по барање на оние управни одбори кои ги имаат организирано манастирите, во соработка со Македонска православна црква. До многу манастири, во однос на финансиските можности и средства, имаме направено патишта, водоводи во некои од манастирите, подобрување на пошумување околу манастирите, исто така дел градежни материјали некогаш донираме, изнајдуваме донатори, даваме донации, финансиски средства, меѓутоа има уште многу да се работи, така да имаме готови проекти, да не речам, скоро до сите познати манастири, како и до овој манастир. Како ќе се изнајдува финансиски средства, така ќе се изградат и патишта. Оваа година ќе биде направен патот до манастирот во Прилепец, кој што е еден од попознатите, некогаш бил и воздушна бања, да напоменам, Лениште манастирот, се направи пат до најубавите манастири во околината на Прилеп, до Трескавец, до Зрзе, манастир Свети Никола, тоа е во Мариово и така натаму. За нас е многу убаво. Јас сум во управата овдека 27 години. Многу убаво, ме радува што има народ, многу што поштува празници и си го поштуваат исто својот, да речеме, својата вера што си ја поштува. Убаво многу. Тоа ме радува многу. Во сабота и во недела најповеќе имаме посета. Сето полно е. Секој сака да си излези на излет, да си прошета, да си помини убаво. Ова е убаво место. Да, најубаво. Ова место мене ме крена да живеам некаде до 83 години имам до сега. Најубаво нешто, нешто најубаво, најсветло. Не можам да докажам. Ами, наваки појќе сме, јас сум од село Присад родена и појќе наваки ме влечи. Стар Присад. Стар Присад, некош. Сме 45-та година дојдени во Прилеп. Најпојќе овде ме влечи. Господу помоги. Добро е. Поспи от Израиля отрока своего, по милости милости. Екипа.